Драги браќи и сестри, како што знаете, изминативе 3 месеци работевме во Козик на обнова на ѕидовите од страна. Таму наоколу црквата имаше ѕидови кои што беа уште од турско време, можеби претходно, и кои што не беа обновени, кои што беа разрушени, распаднати. И додека работевме таму 3 месеца ни зема таа работа и секогаш се молев, Господе, учиме. Преку се што работиме треба да бараме, Господе, учиме, зборуваме. И работата беше изобилна и тешка и имаше големи предизвици додека се градеше, но отворив тогаш книгата на Неемија, кај што тој го обновуваше Ерусалим. И баш така ги обновуваше токму ѕидовите на Ерусалим. И читав, и секое утро, секоја навечер си читав од Неемија и Господ така ме охрабруваше, ми даваше прекрасна храна за мојата душа. И на крај кога завршив со читањето, Господ ми зборуваше на неколку теми кои што само така ги запишав и реков, па ајде зашто да не спреме на проповед на таа тема, бидејќи воочив многу важни работи и Свети Дух така ме инспирираше, па изминатата недела ја подготвив оваа проповед која што има наслов Каков градител си ти? Од 1 до 6 глава, кога читаме Неемија, многу лесно можеме да се воодушевиме овде на обновувањето на ѕидовите на Ерусалим, како се обновувале, колку имало слога во работата и сето тоа, но Светиот Дух не ни оставил оваа книга само за да научиме историја што се случило и како се случило, туку Светиот Дух ни го оставил ова за да можеме да погледнеме во огледалото на Божиот збор во овој текст, да се заглавочиме и да се пронајдеме себе си. Амин? Задолго не читањето на Библијата, ако не се бараме таму себе си. Ако читаме Библија, а го бараме другиот, оде во се кукурус, викаат срдите. Читаме Библијата зашто се бараме себе си. Господи, каде сум јас? Каде добро право? Каде ми треба охрабрување? Каде лошо право? Каде ми треба укор? Господи, не разборување. Ѕидот бил разрушен, портите биле изгорени, народот бил обесхрабрен, но Бог подигнал човек по име Неемија, кој што не останал рамнодушен пред потребата која што ја гледал очигледна дека има потреба за работа. Треба да се обноват ЗИДовите на Ерусалим. Кога Бог започнува, браќи и сестри, некое дело, тој секогаш повикува луѓе. Бог може да ги користи и ангелите, но тој ги избира луѓето. Тој те избира тебе, тој ме избира мене. Избира луѓе како мене и тебе. Бог сака да не вклучи во создавањето на историјата. Бог сака да те вклучи во градењето на Неговото царство. И ова е прекрасна работа, зарем не? Бог не вика, ајде вие бегајте там, не знаете ништо. Знаете како ние викаме некој што направи некоја важна работа и деца ти се мешаат тука, што не знаат ништо, и викаш, ајде бегај таму, ти не знаеш ништо, не ни сметај. Бог би можел и тоа како да го каже тоа. Замислите Бог колко е мудар, колко е мокен, колку мокри ангели има, што се може да направи. Може да каже, ајде тргнете се деца на страна, не ви сметајте, јас ке си го направам моето царство. Но не, Бог не повикува нас. Бог те повикува тебе, Бог не повикува мене. Дојдете и вие, ајде заедно да градиме. Зошто? Затоа што она што заедно ќе го створиме, ќе има многу поголема вредност во вашите очи. Ќе има многу поголема тежина, многу повеќе ќе го сакате. Амин? Кога луѓето ќе се соберат околу Божјото дело, да работат, тука се откриваат и нивните срца. Овде се открива, кога гледаш еден човек како работи, тука гледаш и какво е неговото срце. Во Неемија, од 1 до 6 глава, гледаме најмалку 4 типови на луѓе, кои што работат на изградбата на Божјото царство или конкретно во овој текст, работат на изградбата на ЗИДовите на Ерусалим. Во Неемија 1 глава, 3 до 4 стих, читаме
Кога Неемија слушнал каква е состојбата на Ерусалим, што се случи? Вели, седнав, заплакав, жалев неколку дни, постев и се молев пред небесниот Бог. Браќи и сестри, ова не се само чувства, ова е цело битие. Неемија не го сакаше Бог само сега додека славам Бог, убаво ми дојде на душичкава и те славам, Боже, ти си прекрасен, ти си супер. Не. Неемија го славеше Бог со целото своје битие. Кога дојдоа на Неемија беше царски службеник. Додека останатите беа заробени. Неговите браќа, пријатели, родбини, сограѓани беа заробени. Ерусалим беше направен пустош, беше изгорен градот. Зидови распаднати, не личеше на ништо. Ама Неемија за тоа време беше во царскиот дворец. И кога дојдоа го кажа, Неемија толку силно тоа го погоди, како меч му ја прободе душата, седна не можеше да стои на нозете си. Знаете, кога ќе слушаш некоја информација што толку разорна, не можеш да стоиш, бараш место да седнеш, да ти знаеш да ќе паднеш. Толку многу Неемија беше допрен од потребата да се изгради Божиот дом. Од тоа што виде, беше допрен од тоа што виде дека Божиото царство, Божиот во Ерусалим е разрушено. Ерусалим е разрушен. Како ќе седам јас овде ќе уживам за дека Ерусалим е разрушен. И седна и плачеше на сиот глас, колку го гласот држи. Беше тажен неколку денови, тој не мислеше за радост, само тажеше. И не само тоа, туку не сакаше ништо да јаде, постеше, се болеше. Конкретни 4 човек кој што беше допрен од Божјото срце, кој што беше допрен од потребата. Неемија не живееше во урбатините, тој беше на сигурно место, во царскиот дворец. Имаше добра работа, имаше влијателен човек, имаше влијание, имаше удобност. Но кога слушна за Божиот народ, за Божиот град, неговото срце се скрши. И тоа е првиот тип на градители кои што ги гледаме во Царството Божие. Луѓе кои кога ќе видат треба нешто да се оправи, нешто е разрушено, веднаш биват допрени од Светиот Дух, биват прободени во нивното срце и веднаш реагираат на тоа. Жалат заедно со Бог. Првиот тип на луѓе се луѓе чии што срца шукат заедно во ист ритм со Божјото срце. Кога Бог плаче и тие плачат, кога Бог жали и тие жалат, кога Бог се радува и тие се радуват. Неемија беше таков човек. Првиот тип на луѓе се градители во Царството Божие. Не се луѓе кои работат затоа што некој ги натерал, затоа што морат, затоа што општеството е така налага, ете така треба да се прави од страх да не ви рече зашто и ти не градиш во црквата нешто, ајде ја ќе одидам. Не. Првиот тип на луѓе се луѓе кои што работат, иако никој не им прави притисок, иако никој ништо не им вели, тие работат затоа што Божјата болка станала и нивната болка. Кога другите спијат, тие се молат. Кога другите гледаат проблеми, тие плачат пред Бога и бараат решение. Црквата, браќи и сестри, никогаш не била изградена од равнодушни луѓе. Знаете што се равнодушни луѓе? Луѓето што ни на живо се радуват, ни на мртво плачат. Никогаш ниту едно дело Божие не било изградено такви луѓе, зашто Бог не доверува неговата скапоцена, драгоцена работа на Евангелието, не ја доверува на такви луѓе. Такви може да додат по крај, да трчкат нешто, ама нема никогаш да бидат водачи на Божјата риба. Ова не значи водачи, да помисли некој нема да биде пастор или овако. Водач си и ако ја водиш и гијата, многу лоши. Водач си
ако ги учиш дечињата во Царството Божие, ги учиш дечињата на детскиот час. Водар си, ако правиш некоја работа кој никој не ја гледа, и го правиш тоа, ти си голем во Царството Божие. Тоа го вели Божјо збор. Да не разберете погрешно. Но Божјото царство, запамтете, никогаш не се градело од равнодушни луѓе и црквата никогаш нема да се изгради преку равнодушни луѓе. Секој големо движење на Бога започнало со еден човек кој што бил допрен во Божјото срце. Мојсей плачеше за народот. Еремија плачеше за народот. Исус плачеше за Ерусалим. Неемија, овде гледаме, плачеше за разрушените цидови. Прашањето е следно до секој ден од нас. Кога последен пат нешто поврзано со Божјото дело толку многу те добре, што не можеше да останеш ист, што заплака и се молеше и постеше: Господе, ова сака да се промени. Господе, еве употреби ме. Кога последен пат се случило тоа? Може би сме станале премногу удобни. Може би сме се навикнале да гледаме изгубени луѓе кои одат во пеколот, без да чувствуваме никаков товар, без да чувствуваме никаква грижа на совест за нив, без да чувствуваме никаква потреба да одиме и сведочи. Може би сме се навикнале младите да ни заминуваат во светот од црквата. Но Бог бара луѓе како Неемија, луѓе кои ќе речат: Господи, ова што тебе те боли, ме боли и мене. Еве ме, Господи, те молам, употреби ме, прави што сака само оваа ситуација да се подобри. Црквата да оди напред, Царството Божие да се гради. Господи, еве сум. Ќе ви дадам една илустрација за да го разберете ова. Еден човек некогаш поминувал покрај градилиште, се градело нешто, некој објект. И видел тројца градители. Тројца работници, мајстори. И го прашал првиот. Уведе: што правиш? И овој му одговорил: редам цигли. Оди кај вториот, го праша и него, вели: што правиш? Вториот му одговорил: си заработил платата. Отишол кај третиот и го прашал третиот: што правиш? Човекот со насолзени очи му рекол: градам црква за Божјата слава. Сите го правеле истото, сите работеле иста работа. Но само еден го има Божјото срце во себе. Но само еден гледал на начинот како и Бог гледа. Таков човек бил Неемија. Гледаме во Неемија и втора група на луѓе, а тоа е луѓе кои градат со ревност и целосна посветност. Во Неемија 3 глава, кога читаме надолу, листа има една голема, вели: тука градеше тој, до него градеше овој, по него поправаше тој, до нив работеа тие. И гледаме тука цел народ се дигнал да носе сите работа. Но има еден посебен стих кој што ми забоде во очи, а тоа е Неемија 3 глава 20 стих. За сите вели тој работеше, тој градеше, тој правеше, но кога доаѓаме во Неемија 3 глава 20 стих, вели: а по него ревностно поправаше Варух. Сите овие работеле, ама само за овој човек, вели, со голема ревност тој работеше и поправаше на цидот. Библијата не случајно го спомнува овде зборот ревностно. Многу вида работи овде. Но од сите овие, овој човек Варух се разликуваше. Тој не беше само присутен таму. Тој не беше само наблюдувач. Туку тој гореше за Божјото дело. И во секоја црква има луѓе кои само се појавуваат, има луѓе кои горат, има луѓе кои не чекаат никој да ги моли.
одат и се даваат 100% за Господ. Ревносно поправаат во Божиот дом. Луѓе кои се даваат целосно за Господа. Тие се луѓето кои Бог секогаш ги користи. Во оваа голема листа на луѓе што работеа, имињата на сите се забораваат. Но овој Барух на секој верник кој чита Библијата од моментот кога била напишана до моментот кога ќе заврши светот, овој човек Барух ќе им блеска во очите како скапоцен камен кој се издвојува од група, од една голема грамада на камења обични. Овој скапоцен камен секогаш ќе блеска. Бог сака јас и ти да бидеме тој скапоцен камен кој ќе блеска од грамада на камења. Остави ги другите. Ама тие не работат. Ама тој не сака. Ама таа не се работи. Секој пат вика имам дома си имам работа. Секој пат наоѓа своји изговори. Остави ги тие. Ти биди Барух. Ти изгледат да бидат обични камења. Дивен избор. Секој ќе си добие награда според трудот свој. Тоа го е Библијата. Секој ќе добие. Еден ден на небото ќе има различни позиции, еден ден на небото ќе има различни награди. Тоа е оно што Библијата ни го кажува. Не на едно место, од почеток до крај го зборува. Дека на небото секој ќе добие награда според трудот на делото свое. Спасението ќе го добиеме сите бесплатно заради завршеното дело спасително на Господа Исуса Христа. Но наградите ќе ги добие секој според заслугата. Јас и ти да бидеме Барух. Ајде да ги оставиме останатите кои што мрморат, кои што не сакат, кои што циболат. Остави ги на страна. Ти биди Барух. Ти блескај за Господа. И твоето име Бог ќе го издвои од останатите. Браќи и сестри, Бог сака да користи такви луѓе. Во Царството Божие најголема вредност е талентот. Колку си ти талентиран, туку ревноста. Со каква ревност го вршиш тоа што го правиш, тоа што Бог ти го доведе. Многу луѓе имаат способности. Кај да се завртиш, имаат луѓе дарени способности, таленти. Но малкумина има жар во срцето за Господа. Господ не бара талентирани луѓе. Бог не бара совршени луѓе. Туку Бог бара луѓе чисто срца се запалени и горат за Господа. Луѓе кои ќе речат: еве ме Господи, еве ме, употреби ме. Може би денес служиш во црквата. Прашањето денес не е дали служиш, дали нешто служиш. Прашањето е како го правиш тоа што го правиш. Како го служиш на Господа? Со радост или со мрморење? Од страст или од навика? Со цело срце или со половина срце? Бог не гледа само на тоа што си завршил, што си направил. Бог го гледа твоето срце позади она што го правиш. Амин? И овде во Неемија гледаме и трета група на луѓе кои градеа. Луѓе кои градат поради надворешен притисок или социјално очекување. Заради тоа што сите одат во црква, срамота и ја да не одат. Затоа што сите нешто прават, срамота и ја нешто да не правајќи права. Во Неемија третата глава гледаме цели семејства кои работеле на делот пред своите куќи. И тоа е добро, тоа е прекрасно. Тие граделе затоа што сватиле дека нивната безбедност зависи од безбедноста на цивот. Некои веројатно биле движени од вистинска вера да го прават тоа. Но други може би работеле само затоа што сите работеле, па и тие треба да работат. Затоа што така било очекувано. Затоа што срам е да не излезат и да не работат. За жал, и денеска има такви верници. Доаѓаат во црква затоа што останатите членови на семејството доаѓаат, па ајде да дојдам и јас. Срамота, нема како да не одам.
Има луѓе кои што служат заради тоа што и другите служат. Има луѓе кои што даваат заради тоа што целата црква дава, па ќе ме знаат с работа дека јас не давам. Има луѓе кои што прават многу работи за Господа, но нивното срце е далеко од Бога. Од надвор се присутни, но од внатре се отсутни. Од надвор се далеко од Господа. Исус зборуваше за луѓе кои го почитуваат Бога само со устните, вели, а нивното срце е далеко од Бога. Ви текнува на тој стих. И ова е многу важен стих. Вели, овој народ ме почитува само со устните, а нивното срце е далеко од мене. Браќи и сестри, каде е нашето срце? Каде е нашето срце? Не каде се твоите раце. Дали за Господа денеска си избришал овде малку, дали за Господа си спремал проповед, дали за Господа си пеел, дали за Господа си чистил, дали си садил цвеки, дали не знам што си прави. Не каде се твоите раце. Денеска Господ ме прашува мене, те прашува тебе. Каде е твоето срце, чедо мое? Каде е срцето твое? Дали е таму кај што јас сакам да видам? Дали гориш од љубов за мене? Дали ова го правиш затоа што на вистина ти гори за мене? И од таа љубов, од тој оган, ти се движиш. Знаете како се движи колата? Од оган. Има гориво, кој што оде резерварот, преку пумпа, доаѓа до карбураторот, ако е стар тип, преку свекицата фрла искра, дзъм, се пали и од тука се спроведува во моторот и се придвижуваат клиповите и тргнува колата напред. А може колата да тргне и без оган. Како? Па ако е удолница, оганот го нема, таа ќе оди. Ако ја гура некој, оган нема, таа ќе оди. Прашањето денес е, има ли оган во твојата кола? Има ли оган во твоето срце да гори денес за Господ? И по 4 гледаме една последна група на луѓе од Неемија 1 глава до 6 глава, кои што вели гордите, кои не сакаат да го свиткаат грбот и да работат за Господа. И ова е можеби најтажниот профил на луѓе кои што го читаме од Светото писмо овде. Во Неемија 3 глава, 5 стих вели: а нивните благородници не ги наведа вратовите своји за работа кај својот Господ. Каков страшен стих. Не пишува дека биле немоќни, не пишува дека биле изглобоштени, не пишува дека биле болни или стари лица, не пишува дека биле зафатени, пишува дека не сакале. Тие биле угледни и нивната гордост не их дозволувала да го свиткаат грбот и да работат за Господа. Тие биле горделиви, дека го денес, што би тоа значило, денеска гордост ми е јас да се наведам метро да земам да метро. Или да одам вецето во црквата да го исчистам. Браќи и сестри, ова е најстрашната група која што во Неемија ја наоѓаме. Кои што луѓе кои што работата на делото Божие ја сметале дека тоа е под нивното достоинство. Другите можат да носат камења, другите нека копат, другите можат да се испотат, но тие не смеат. Гордоста сака титула без крст, почит без служба, но во Божјето царство најголем е оној кој што служи. Исус ни даде пример. Клекна и ги изми носите на неговите ученици. Создателот на Вселената зема пешкир во рацете, зема леѓе, се препаша и клекна пред учениците да им ги мие нозете. А некои благородници не сакале овде да се наведат и да ги мијат нозете. Велеле, тоа не е моја работа.
нека го прави тој, нека го прави таа. Има луѓе, нека си работат они. Зошто јас сум малку над нив, не сум јас како нив, но вистинското духовно водство не се гледа кога седиш на столче, туку се гледа кога стоиш и служиш за Господа. И посебно кога служиш таму кај што никој не сака да отиде да служи. Посебно кога поправаш на дел од зидот, кој што е најтежок за поправање, кај што има најголеми калиња, кај што службата тежи и боли и носи солзе, и некојаш ти паѓа кавијата на прстите па ти ги прекрцува. Тоа Господ го цени и такво срце Бог бара. Браќи и сестри, ако Исус може да клекне и да бие нозе, нема служба што е под нашето достоинство. Нема премногу мала задача. Нема премногу неважна служба. Нема премногу едноставна работа. Бог ги гледа оние работи кои што никој не ги забележува. Кога никој не те гледа дека ти работиш за Господа, кога никој не те гледа дека ти се молиш и плачеш, Бог те гледа. И Бог вели, сите твои солзи јас ги чувам, ги собирам твоите солзи. Сите солзи пролеани за Царството Божјо се бисери пред Господа. За напредокот од Царството Божјо, сите солзи проткаени во молив се бисери за напредокот на Царството Божјо. И во подбет гледаме луѓе кои не се откажуваат и покрај притискот и покрај што е тешка работата и покрај противењата. Во Неемија 4 глава и 6 глава, кај Неемија доаѓаат тројца луѓе по име Санавалат, Товија и Гешем. И тие доаѓаат за да се подсмеваат на оние кои што градат, доаѓаат за да се закануват, доаѓаат да лажат, доаѓаат да заплашуват. Доаѓаат да се обидат подмолно да го запрат делото. И вистина да ви кажам, додека и ние градевме во Козир, буквално такви луѓе доаѓаат. Еден по еден. И што ќе правите? Правите зид. Па вие знаете ли колкава е оваа работа? Була баѓер не може да го ископа 70 метри, вие на рака ќе го ископате? Па види колко дебели трупци од стебла останале долу. Тоа баѓери, тоа тие скиповите не може да го крене така лесно, вие мислите ќе го извадите со голи раце? Па што се замислувате ли? И ќе дојде ден по ден и само негативни вести, и негативни вести, и негативни вести, се додека едете не ви дојде до тука, и рекол, доста више, не може, не бива, и дури и луѓето што работеа ги обесхрабрува. И овој навистина стварно е тешко, како ќе завршиме? И ми дојде до тука и да рекол, доста више, не може, не бива, не знаеме. За Господа можеме, за Господа бива, за Господа ќе успееме. Ако може тој да умре за нас, и ние можеме да живееме и да работиме за него. И Господ даде храброст на народот, па продолжихме и успеавме да ја завршиме работите. На Неемија му дојдоа вакви луѓе и се обидуваа да ги се смеја, му велеа, овие зида, вечер на полок ќе дојде лисицата, ќе забавле со опашка да ги го бутне зидот. Сакајќи да кажат колку бил слаб зидот, колку неквалитетно работеле. Но народот продолжил да гради. Во Неемија 4 глава 17 стих вели, со едната рака работеа, а со другата држеа оружје, зашто овие не само што их се подсмева, им се закануваат дека ќе дојдат и ќе ги нападнат. И затоа Неемија беше мудар и рече на луѓето, ајде сега, во едната рака бистријата, чукот, тесната, а од другата рака мечот. И бидете спремни во секој момент. Вели, дури и облеките не ги сооблекуваа ноќе. Така лежеа додека да се заврши, затоа што беа спремни секогаш на напред. Браќи и сестри, сите кои што се градители на делото Божјо, сакам да ви кажам дека она што му се случи на Неемија, го доживеав јас во некоја мера, ќе го доживеете и вие.
може би веќе го доживувате. Или може би веќе сте го доживеали. Но ова дан да учи една работа. Кога гледаш напади, кога гледаш закари, не цибори. Не е наведува и главата, само кокошките наведува глава и надолу. Ние не сме кокошки. Бог не издига како орлите. Да ја кренеме главата високо горе. Зашто? Зашто ги подига моите очи кон горите. Од каде ќе ви пристигне помош? Мојата помош е од Господа, кој ги создаде небото и земјата. И тој нема да дозволи да се сопне твојата нога. Не треба и не смие тој и за религија чува. Господ е твојот пазител. Господ е твојата сенка на твојата десна рака. Сонцето нема да ти нашите дење, ниту месечината ноќе. Господ ќе те зачува од секое зло. Амин. Тоа е Словото Божјо. Тој е вечот кој треба да го држиме во едната рака, додека со другата рака градиме на делото Божјо. Секогаш Словото Божјо треба да ни биде во едната рака. Секогаш Словото Божјо треба да ни биде во устата и да го исповедаме. Само тоа Слово Божјо ќе донесе слобода. Затоа што нема ниту еден меч посилен од Божјиот меч кој е Словото Божјо. Амин? Амин. Затоа, браќи и сестри, секој кој што ќе одлучи сериозно да му служи на Бога, ќе се соочи со уште посериозен отпор, кога имаме Словото Божјо. Затоа треба да го читаме Словото Божјо, зашто Бог тука ќе најдеме оружје, тука ќе црпиме муниција. Без тоа ќе видиш војник без муниција. Ќе имаш пушка, ама ќе немаш муниција. Затоа, браќи и сестри, ѓаволот не се плаши од пасивни верници, тој се плаши од градители во Царството Божјо. И затоа напаѓа, и затоа обесхрабрува, затоа испраќа страф, но не ги одговори следно. Вршам на оние кои што доаѓа, го заплашува, сака да му одвречат вниманието, тој рече вака: вршам големо дело и не можам да слезам. Или со други зборови, работата која што ја вршам е толку важна, што воопшто не ме гајле и немам време да се заварам со вашите глупости. Може би некој во твојот живот има баш како Саравала, тоа ја геше. Се обидува да те обескреват, се обидува да те братат назад, се обидува да те спретнат. Одговори го она што не ви го одговори. Вршам важна работа за Господ. И не ми се важни твоите глупости. Нема време за неја. Чао, довиđenja. Продолжувам напред за Господа. Нашиот одговор никогаш не смее да биде дека ќе се откажеме. Нема да се откаже. Ако Исус, кога му беше најтешко, не се откажа од мене во Гецеманската градина, кај што кога Исус беше 100% Бог, но беше и 100% човек. И како човек тој преживе најтешката агонија. Зошто? Зашто во тој вик тој знаеше што значи да го направи тоа дело. Спасението на човечеството. Знаеше дека треба да биде тепан толку страшно. И спела, мачен, на крст раснат. И Исус ги преживеа сите тие работи. И Исус од толку многу стрес, лекарите вели, го објаснува тој феномен од кога човекот се наоѓа во таква страшна агонија. Порите на крвта на кожата се отвараат и крвта почнува да слободно да излекува. Исус во тој момент беше во најголемата агонија што еден човек може да се најде. Неговите пори на кожата се отворија и крвта му капеше како капки пот од неговото чело на земјата. И тој можеше да се откаже. И велеше, тако тешко е. Тако ако е можно, тргни ова чаша. Но нека не биде мојата волја, туку твојата волја нека се исполни. И тоа е ова кое што беше одлучено.
Може би твојата волја моментално дека работиш на делото Боже. И Господе, веќе ми дојде до тука, сакам да се откажам. Не можам веќе. Господи, земи го овој товар од мене. Океј, луѓе сме. Затоа ги имаме псалмите. По псалмите Давид не викаше секогаш: алелуја, слава на Бога, се е супер. Да, почуваше така, ама после тоа ќе си ја отвореше душичката. Ќе го излееше срцето пред Господ и каже: Господе, тешко ми е. Господе, мака ми е. Господе, не можам. Но на крај ќе кажеше: нека не биде мојата волја, нека биде твојата волја. Но јас пак ќе се радувам и ќе се надевам на мојот помошник, мојот Господ. Браќи и сестри, Бог денеска те повикува да направиш истото. Може би си изгорел од работата на делото Божие. Може би се разочаран, гледајќи некои соработници лево и десно дека не работат со истата ревност како тебе. Како што Барук гледаше не работеа сите, како него. Тој работи само неговото име е запишано дека Барук работеше со ревност. Сите други работеа, ама тој работеше со ревност. Може би се разочаран гледајќи дека само ти се трудиш, се гледаш да трчиш, да одиш напред делото Божие, да го движиш и никој околу тебе нема да те залипне, да ти помогне. Бог те повикува денес, охрабри се. Боже, ви сакаш да се откажеш. Излеј го срцето свое, плачи пред Господа, кажи што те бачи, но на крај кажи: Господе, ако ти не се откажа од мене, какво право јас имам да се откажа од мене? Ако ти можеше да умреш за мене, јас избирам да живеам за тебе, Господи. Амин? Амин. Да заклучим. Денеска пред нас стојат истите профили на луѓе. Некои се како Неемија, допрени од Божјата рака, од Божјата болка. Некои се како Варус, полни со ревност. Некои работат заради тоа што така треба од такво се очекување. Некои се како благородниците од Текоја, кои што не сака да ја наведат кичината и да работат за Господа. За нив работење на делото Божие е испод цена. Некои се борци и не се откажуваат и против секој и покрај секој противење. Прашањето денес е: кој си ти? Кога Бог гледа во твојот живот, во која група би те сврстил? Во која група би те ставил? Кога Бог ја отвара книгата на твоето служење, бидејќи сите наши дела се запишани кај Господа, во која група те става? Што гледа од твојот живот? Кога Бог го чита твоето срце додека работиш на делото Божие, што може да прочита? Ревност или равнодушност? Понизност или горделивост? Жртва или удобност? Верност или изговор? Еден ден сите ќе застанеме пред Христос, браќи и сестри. И тој нема да не праша колку бил удобен твојот живот како христијани. Како што некои и така проповедале како христијани, треба се да не биде бети млеко, се да не биде подбаскано, ние сме поведници во Христос, ние се треба да биде сега како... Библијата не го вели тоа. Библијата вели, Исус рече: ќе имате неволји во светот. Но бидете храбри, јас го победив светот. Бог нема да праша: како христијанин, колку ти си пророкуваше на животот, ти биде добар, ти биде благословен. Нема такво нешто. Исус тоа не го кажа. Исус рече: ќе имате неволји. Нема да праша Исус колку бил удобен твој живот. Нема да праша колку титули си имал додека си влазил. Си бил ли евангелизатор, да рече, пастор, старешина, епископ, папа. Нема да праша тие работи. Си бил детски учител. Која позиција си? Воопшто нема да те праша. Нема да те праша колку луѓе те почитува, колку луѓе те следеа. Туку ќе те праша една работа. Што направи со она што ти го дава? Што направи со она што ти го даде? Во тој миг нема да биде важно каква позиција си имал, туку ќе биде важно само една работа. Дали си бил верен на она што Бог ти го доверил и со какво срце си ја работа службата низ годините која што Бог ти ја доверил.
Зидот на Ерусалим, видите, бил изграден само за 52 дена. Но и миѓата на градителите, кои што работеле на делото Божие, останаа запишани со векови. Толку векови до денес, повеќе од 20 векови, зашто ова е случај во Стариот Завет, и плюс после раз уште колку ќе ја читат, и миѓата на овие луѓе ќе бидат запишани. Името на Неемија е запишано затоа што Неемија беше човек чие срце навистина чукаше во ритмот со Божиото срце. Затоа Светиот Дух денеска те повикува. Биди ти таков. Не биди само наблюдуваш, не биди критичар. А ова може така, а ова може вака и раците позади. Нема место за такви во Царството Божие. Не биди горд, благородник кој не сака да ја наведе кичмата пред Господа и да работи за Господа. Биди градител, биди ревносен, биди верен кој работи со срце, не само со раце. Биди човек кој ќе го заврши неговиот живот, ќе може да каже: Господи, делото што ти би го довели, јас го завршив. И кој ќе заставиме пред него, да ја чуеме најубавата реченица што човек може да ја слуша. А тоа е: добро сторено, добар и верен слуго. Влези во радоста на својот Господ. Амин. Да се